bespredmetno и се во функција на дестабилизација и дефокусирање, се во не во интерес на граѓаните, туку како да се спасат од одговорност. Но и покрај тоа, ти има и деструктивни иницијативи, иницијативи кои долго време беа по фиоките, сега значи ги вадат на виделина, бидејќи и се уште и судството ја контролираат, како што за жал и Уставниот суд, кој што стана инструмент значи, на дневната политика и на дестабилизационните процеси. И договорот во Безбегово, спорниот објект и корупцијската сделка, но воедно има и одлука владата да се, освен да се укинат значи, онлайн казината и да се тргнат од нашите деца, цврста борба и кон нелегалното организирање на казино бизнисот, кој што е проблем веќе за регионот.